Бобан Попов и Ангел Чопанов од Електротехничкиот факултет. Разговараме со вас за вашето учество на електриадата во Италија. Најпрво, кажете ми вие од вашиот факултет, од Електротехничкиот, со што учествувавте и со кој дисциплина? Значи, ние од Електротехничкиот факултет Штип учествувавме 10 души. Зазвавме дисциплини од футбол и од шах 6+2, значи 8, и шах се направувавме 4 учесници. Значи, станува збор за електриада. Каков настане ова? Мене ме асоцира на нешто што е поврзано само со електротехнички факултет. Овој настане поврзан со електротехничкиот факултет, но секако може се пријават учесници од информатички факултет. Така да во Италија моментално имаше и неколку факултети од Балканот кои што се информатика. Освен електро кој што имаше од цел Балкан и од Италија. Опфаќа електриадата? Електриадата опфаќа два дела. Еден е спортска дисциплина, односно повеќе спортови кои што ги опфаќаат, а другата дисциплина е образовна, научна, каде што најчесто се надпреруваат учесниците во електротехнички предмети. Каков успех постигнавте вие на спортски план? Тешко ли беше, напорно ли беше и колку конкуренција? Па со оглед на развиените балкански земји, каде што многу вложуваат време од спорт и развитието кон спортот, постигнавме за нас солидни резултати. Фудбал 10-то место односно 30 учесници, 30 екипи, и шах екипно 7-то место во екипно 20 случаи. За нас сметаме дека е задоволително во однос на наша прва година како учествуваме на електриада. Сметаме дека за секоја наредна треба добри припреми, затоа што таму вклучуваат и играат многу солидни екипи кои што вложуваат во нивниот спорт, и кој што може да кажеме дека специјално се подготвени само за такви настани. Кои беа несилните? Најсилни екипи секоја година се Србија и Хрватска. Хрватите секојаш дека имаат најдобри спортски резултати, исто така Србите. Успеавте ли да вас поставите соработка можеби со ваши колеги од други факултети? Имате ли индиции дека можеби таа соработка ќе се продлабочи, не мора на спортски план или во електриадата, туку воопшто? Па да, ние воспоставивме контакт со многу други студенти од целиот Балкан кои што беа таму присутни. Нормално, од Србија, од Црна Гора, од Босна, од Хрватска. Се надеваме дека понатаму ќе имаме соработка како на спортски, така и на научен план. Сепак сме електро и имаме многу заедничко. Се надеваме дека ќе соработуваме понатаму. Како генерално го оценувате целиот настап таму? Генерално настапот според мене и според колегите е забавно научен карактер. Примерно е забавен карактер, сепак тоа е настан кој се одржува еднаш годишно и представува една супер понуда за да се запознат меѓу себе студентите од сите различни електрофакултети во Балканот, да размнат своји искуства, контакти и пред се апсолутно позитивно. Без ли можност на научен план или на спортски план, сепак тоа е ново добро искуство за сите студенти. Има ли можност за понатамошно учество на овај нов? Па секако ние сме последна година на нашиот факултет, им предлагаме и им апелираме сите студенти кои се помали од нас, ако имаат можност да се пријават на таков настан, затоа што навистина е прекрасно искуство. Благодарам. Благодарам на вас.